По повод денешниот ден на здравјето, 7 април, Сдруженијето на производители на органски мед Мелагро на децата од Заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух им подарија неколку тегли со органски мед. Децата со сласт пробаа од подарениот мед. Убав е. Сакаш да го јадеш? А знаеш дека е здрав медот за јадење? Да. Од нас малку, од Господ повеќе, како што кажува народната. И како што рековме, значи и дојдовме во посета на овие дечина, видовте самите каква желба имаат, како се радосни. Сепак медот треба да стане редовна навика, значи во исхраната на сите, од најмали возрастни па до највозрасните. Практично да, значи денот не треба да започнува без лајца мед. Тоа е препораката наша за секого да важи. Треба да ни стани редовна навика и медот и останалите пчелни производи. Тоа е нешто вистина најздравото. Од Заводот, благодарни што и на овој ден не ги заборавија. Ние сме и вработените и дечињата, многу сме радосни што не посетија и што така да му го разобавија и денот денес на дечињата, по повод денот на здравјето и тие да се осетат како равноправни членови во општеството. И се надевам дека и понатаму нема да не забораваат, а и ние нив нема да ги заборавиме и многу му благодариме. Ние во кујната секој ден на дечињата му даваме мед, сега ќе појачаме, како што кажа ја, дека ќе мора да појачаме медо, многу покорисен од колку еврокрем или други такви работи. Производителите на мед повторно потенцираа дека медот не се конзумира доволно, а навиката мора да се стекне.